Короната најверојатно нема да ги одложи владимирските илинденски средби. Подготовките веќе се во тек и Здружението работи на овогодинешната програма. Ние веќе Здружението контактираме онлајн. Контактираме, предлагаме, разговараме. Никој не знае како ќе се одвиваат работите. Ние сепак се спремаме за најдоброто. Свесни сме за проблемот со фирмите и компаниите кои секоја година ни донираа средства. Се надевам дека во колку не можеме да го направиме во некој финансиски поголем обем, ќе се потрудиме барем да го одбележиме. Владимирските средби ќе се организираат по осми пат, а соработката на организаторите со медиумите била важен дел од активностите. Сакам на вас како телевизија да ви се заблагодарам. Сите овие 8 години, сега осма година, никогаш не сте не оставиле да не не посетите. Дури сега, една голема благодарност до телевизија Стар. Во оваа пандемија што дојдовте да се сретнеме и да ви ја презентираме нашите проблеми во кои Во меѓувреме, надалеку познатото Владимирово живее и се бори против короната и покрај тоа што во малата средина има позитивен случај. За среќа, случајот што се појави со пандемијата во Владимирово, со една личност, дознавме дека целата фамилија и сите нејзини поблиски се негативни и сепак селото беше вознемирено. Мислам дека Владимирово сепак на тоа ќе одолее, дадовме целосна поддршка и се надеваме дека ова ќе биде прв и последен случај во Владимирово и во Малешевијата.